Неколку години поред, Општина Кочани организира бесплатни курсеви за пливање за ученици од социјално загрузените семејства. Овие курсеви се наменети за ученици на возраст од 8 до 12 години и истите можат да ги посетуваат деца од семејства кои се корисници на социјална помош или во случај кога едниот од родителите е невработен или активен барател на работа во Агенцијата за вработување. Општина Кочани се грижи и за децата кои што не знаат да пливаат, а имаат, секако дека имаат потреба во животот, затоа за ранливите категории, односно за децата кои што потекнуваат од социјално загрозените семејства и децата кои што еден од нивните родители е невработен, за што наполниле од 8 години до 12, значи може да бидат пријавени и да се реализира школата за пливање. Значи пријавите ќе може да се достават на едношалтерската канцеларија во општина Кочани. Таму ќе треба да пополнат еден образец, меѓутоа со себе ќе мора да понесат и потврда од родителите за нивното користење на социјална помош или потврда од агенцијата за вработување дека еден од родителите е невработен. Самото започнување на курсот ќе биде во август на базенот, градскиот базен во Кочани, и се надевам дека успешно ќе заврши како и досега, повеќе деца ќе успеат да научат да пливаат. Часовите по пливање ќе бидат организирани на градскиот базен во Кочани со ангажирани инструктори за пливање од страна на општината Кочани. Пријавувањето за посета на бесплатните курсеви за пливање е до 24 јули во едношалтерската канцеларија на општина Кочани.